Во саботата започна со реализација проектот за реконструкција на централниот дел на трговскиот центар, за што општина Кочани од сопствениот буџет инвестира околу 14 милиони денари. Според техничкиот проект ќе се обнови целиот плочник и придружната комунална инфраструктура на површина од 2800 квадратни метри на просторот од платото пред Македонски Телеком до кулата Треска, а на исток преку тунелот до големиот паркинг. Со реконструкцијата ќе биде зафатен целиот потек што е во Трговски, каде што имаме поставено бехатон плочки. Значи, сите бехатон плочки што се поставени веќе постоечки ќе бидат заменети со мермерни плочки кои што ќе бидат палени, гранитни плочки кои ќе бидат палени како не би дошло до лизгање на самите, на површината на плочки. Исто така ќе бидат поставени светилки во самите плочки, ќе има и канделабри нови и клупи. Во саботата градоначалникот го посети трговскиот центар и направи увид на градежните работи. Се работи за целосна реконструкција на плочникот на трговскиот центар со површина од 2800 квадратни метри, каде што сите плочки ќе бидат заменети со нови современи плочки. И исто така целокупното осветлување ќе биде направено на нов современ начин. Со тоа очекувам дека ова централно градско подрачје ќе добие еден нов модерен урбан изглед. Заедно со реконструкцијата на шеталиштето ќе се направи ново хортикултурно уредување на просторот, а ќе се вгради и одвод за атмосферска вода. Изведувач на работите е компанијата Исток Мермер од Долни Подлог, која има рок од 7 месеци да ја комплетира реконструкцијата.